Во тек е последниот настан од имплементацијата на проектот да се реализира ветеното. На едно место сме граѓанските организации, имаме претставници од локалната самоуправа. На овој начин сакаме да ги заокружиме придобивките кои што ги имаме од спроведениот проект. Најпрво може да кажам дека сум пресреќен дека за прв пат на вистина и реално се вмрежија граѓанските организации и се обединија околу заедничка цел. Имаше конкурс оваа година и се распределија средства за граѓанските организации. Добивме и повратен одговор од заедницата за тоа како тие ја перцепираат работата на граѓанските организации и повеќе од 70% од граѓаните рекоа дека да, граѓанските организации ја реализираат својата мисија, постојат за своите конституенти. Дури 90% од граѓаните рекоа дека треба да бидеме поддржани и на овој начин сакаме да кажеме дека граѓанскиот сектор е значителен фактор во квалитетот на живеење на самите граѓани во општина Делчево. Она што е најважно е дека сакаме да испратиме сериозна порака до сите донесувачи на одлуки, на оние што сакаат да се кандидираат и на наредните локални или парламентарни избори, дека своите ветувања кои што ги даваат треба да ги и реализираат. Со овој проект направивме сериозен напредок, извршивме мониторинг, меѓутоа и активно ги поттикнавме донесувачите на одлуки да тоа што го ветија го реализираа и со задоволство можеме да кажеме дека еве, на чекор сме до донесување на стратегија за соработка со граѓанскиот сектор и локалната самоуправа, што е во интерес на граѓаните и на самите институции. Дополнителна вредност е што во меѓувреме, во текот на овие 6 месеци, се помогна на едно сиромашно семејство да реши проблем со домување, се вработија лица кои што се во социјален ризик, заеднички спроведовме неколку активности со граѓанските организации за едукација на заедницата и на нивните целни групи, заеднички покажавме дека грижата за граѓаните ни е на прво место. Општина Делчево го започнува процесот за изработка на втората стратегија за соработка со граѓанскиот сектор. Во оваа прилика сакам да информирам јавноста дека по средување на административните процедури со партнерот на Општина Делчево, Регионалниот центар за застапување, со кого веќе минатата година имаме потпишано меморандум за соработка, ќе следува процес на изработка на стратегијата во кој ќе бидат вклучени сите активни чинители, претставници на граѓанскиот сектор во Општина Делчево. Ова ќе значи континуитет во соработката со граѓанскиот сектор, градење и унапредување на партнерството меѓу општината и граѓанскиот сектор, поттикнување на граѓанскиот активизам во општината, унапредување на соработката со организациите и придонес кон нивен постојан развој. Овој стратешки документ и активностите предвидени во него ќе претставуваат водечка рамка за политиката на општината кон граѓанскиот сектор и кон поттикнување на граѓаните да се вклучат во креирањето на локалните политики. И сакам уште еднаш да истакнам дека изработката на стратегијата за соработка со граѓанскиот сектор е согласно со планот и програмата на Општина Делчево и за таа цел ние уште во текот на минатата година го потпишавме соодветниот меморандум со Регионалниот центар за застапување.